Тони Деспотовски е нов директор на Центарот за социјални работи во Битола, на местото на доскорашната директорка Виолета Гаджовска. Како што истакна техничкиот министер за труд и социјална политика, Фросина Ташевска-Ременски, Гаджовска не е веќе директор на оваа институција заради констатирани неправилности во работењето и е разрешена на 11 февруари оваа година. Бидејќи директорот по функција и по закон е обврзан да се грижи за законитоста на работењето на самиот центар, самиот инспекциски надзор утврди бројни нерегуларности во работењето на самиот центар и министерот го искористи правото, бидејќи тоа е користено и во минатото, дека да ја разреши директорката, а со тоа да го обезбеди законитото функционирање и работење на јавната установа, Центар за социјални работи. Заменик министерот Диме Спасов ја повика министерката Ременски да ја почитува одлуката на Уставниот суд, кој ги отфрли жалбите поднесени од министерката против времените мерки со кои се ставија вон сила решенијата за разрешување на 12 директори. Со тоа времените мерки донесени од Управниот суд стануваат правосилни. Техничката министерка мора да ги испочитува решенијата за времени мерки донесени од страна на судот и да ги врати работите во поранешна состојба, односно да ги врати старите директори на своите работни места. Деспотовски е долгогодишен работник во Центарот за социјални работи во Битола, а во наредниот период ќе ја извршува должноста в.д. директор на оваа институција. По доаѓањето на функцијата министер, од страна на Ременски е извршена промена на местото директор и во Домот за доенчиња во Битола.